Почитувани, 800.000 кафиња ќе испијат Заев и другарите во владата оваа година. Нема крај на распитништвата на СДСМ. Наместо за општествено корисни работи, власта ги троши нашите пари за скапи кафиња. Новата набавка на кафе во вредност од 45.000 евра е врв на расипништво. Ова е втора набавка на кафе оваа година од страна на владата, која претходно во јануари набави кафе во вредност од над 17.000 евра. Партијата, која ветуваше дека нема да се расфрла со парите на граѓаните, сега немилосердно ги троши. Само за споредба, претходната влада на ВМРО-ДПМНЕ годишно набавуваше кафе во вредност од 10.000 евра, додека СДСМ за само 8 месеци потроши 62.000 евра, или шест пати повеќе од ВМРО-ДПМНЕ. Повеќе од година дена нема никаков проект во државава. Сѐ е стопирано. Сите ветувања дадени кон младите се испоставија како една голема лага. Државата се задолжува, а капитални инвестиции нема. Но затоа има и за луксуз, има за кафе, има за цвеќиња, има за скапо платени промоции на капитулантски договори, има за сѐ, само за граѓаните не. Почитувани, ова расипништво мора да запре. Граѓаните очекуваат нивните пари, наместо за скапи цвеќиња и кафе, да се инвестираат во нови училишта, градинки, болници и студентски домови. Оваа власт се покажа целосно неспособна. СДСМ мора да си замине. Ви благодарам.